Бројни студии покажуваат дека во првите 6 месеци на бебето не му е потребно ништо друго освен мајчиното млеко, дури ни вода. Па затоа во овој период, додека вашето дете се храни единствено со мајчино млеко, се препорачуваат само 2 до 3 капки вода дневно за свежина во устата. Секако водата треба добро да биде превриена, додека кај децата кои што почнале со прихранување, задолжителен е внесот на вода, особено по зеленчуковите кашички и кашичките со месо, но никако по овошјето. Во високо развиените земји постојат така наречени бејби води, со својства на чисти изворски води, ниско минерални, негазирани и незагадени. На што треба да внимаваат мајките кога купуваат флаширана вода за децата? Мислам дека мајките треба да обратат посебно пажна на датата на кога е произведена флашираната вода. Потоа треба да обратат внимание на еден клучен елемент во флашираните води, а тоа е натриумот. Натриумот не смее да прекорачува, тоест да биде поголема концентрација од 10 милиграма на литар. Исто кој е многу опасен за малите бебиња. Затоа исто така битен друг елемент е калиумот, кој не смее да биде повеќе од 12 милиграма на литар. Исто други елементи се нитратите, кои не треба да бидат повеќе од 5 милиграма на литар. Нитрити воопшто не треба да има. Така да во суштина тоа е и треба водата да ја провријат 2 минути, бидејќи водата во флашираните води нема резидуален хлор, таа само е дезинфицирана со UV лампи или со микробиолошки филтер. Децата се особено чувствителни кон дехидратацијата или недоволниот внес на течности. Родителите треба да обрнат особено внимание за децата да внесат доволно вода и течности во текот на денот. Основен извор на течности е водата за пиење, слабо минерализираните води, млекото, супите, овошните сокови без шеќер, чајот, овошјето и зеленчукот. Јас би препорачал да пијат свежа вода, бидејќи ние сите знаеме дека и водата е исхрана, дека сакаме да јадеме свежо месо, свежи зеленчуци, свежо овошје, зошто и да не пиеме свежа вода. Правилното насочување и почитување на одредените препораки се услов за оформување на здрави навики за исхрана кај децата, кои што ќе овозможат подобар раст и развој и отпорност кон болести. Навиките на детето се создаваат уште во раното детство и траат до крајот на неговиот живот. Заради тоа е многу важно тие правилно да се формирани со цел да се обезбеди здрав раст и развој на младиот организам.